Со растечкото незадоволство кон така наречените лоши политики на Али Ахмети во Дуи, фракцијата е подготвена да ги зема работите во свои раца. Лидерот на фракционерите Меджити се пожесток, предупредува дека на партијата може да и се случи народ. На Дуи може да му се случи народ, па и протести против груби во Мала Речица, доколку Ахмети продолжи да го игнорира народот. Следно ќе правиме онлайн петиција меѓу членството дали се за смена на Дуи. Гласноговорниците против груби ја засилуваат својата реторика од ден на ден. Велат за сега не планираат нова партија, туку дека нивната цел е да ја вратат Дуи на правилниот пат. Сепак, барем декларативно, не ја исклучуваат таа можност. Повеќе од половина година пред очите на јавноста се одвива внатрепартиската борба кај интегративците. Прибирањата во Дуи и нивните битки и те како ја брануваа македонската политичка сцена. Заканата за протести по улиците, барам до сега, е најсилната порака која фракционерите ја упатија до Дуи. Прибирањата започнаа со петицијата подпишана од 20 функционери на партијата, кои јавно го искажаа незадоволството од Артан Груби, десната рака на Ахмети. Запотоа, незадоволните да почнаа да остваруваат средби со граѓани, кои на крај се претворија во масовни собери. Пораките кои преку социјалните мрежи, но и преку медиумите си ги упатуваат фракционерите и Дуи, се знак плюс дека расколот во партијата не е наивен. Меджите не испушта прилика да каже дека Груби не бил соодветен кадар во Дуи, дека не е легитимиран од народ и дека не работи за нивните гласачи. Ахмети, барам за сега, воопшто мува не го лази. За промена на Груби, не пушта ни глас. Расколот во Дуи доведе и до ново парламентарно мнозинство, за кое фракционерите велат дека нема да гласаат, односно стојат на ставот дека влезот на алијанса на албанците е само непотребна политичка акробација, која служи за спас на првиот вице-премиер.